движењето на мигрантите од јуни 2015 година се до значи до отворањето на таа така наречена Балканска рута и еве и до ден денеска тоа затворање на државните граници воопшто не значи резултираше со тоа да се спречи и движењето на луѓето. Напротив, после март 2016 година, до сега, еве само како податок, во текот на 2018 година Црвен Крст на град Скопје во двата кампови и во Лепковскиот крај згрижи вкупно 22.000 лица, односно мигранти. Еве сега 2019 година, како Црвен Крст на град Скопје, бележиме зголемување на бројот на ирегуларните мигранти на јужната граница. Соглед дека сега уште траат и рамазанските пости, мислевме дека можеби рамазанските пости како такви ќе го намалат движењето, мигрантите можеби ќе се одлучат да не транзитираат во тој период, но еве бројките сега што се веќе од мај кои што ќе бидат во подготовка на 1 јуни како еден месечен извештај, може слободно да се каже дека движењето на мигрантите дури во текот на рамазанските пости е нагло зголемен, барем во делот на, на јужната граница, каде што се уште се прават обиди за преминување на државната граница со нивно упатување кон север. Горе на северната граница во Липковскиот крај, овој месец, барем овој месец, не се забележува некој зголемено движење, за разлика од лани кога во овие месеци веќе имавме и дури и по 1500 до 2000 луѓе на, на месечно ниво, а тоа се должеше на фактот што имавме голем број на влегувања од Република Србија надолу кон југ и тука се работеше за лица од Иран. Иако, значи, предоминантно збориме за движење на мигранти кои што се мажи самци, ако на месечно ниво имаме барем 70-80% мажи самци, секако тие останати 20-30% кои се чинуваат жени и деца кои што значи се згрижени адекватно од страна на Црвен Крст на град Скопје.